Кој е Исус Христос? Веруваш ли во Него? Кажи: Господе, се кајам за сите гревови, за сѐ што вршев против Божјата волја. Сакам да ти служам. Ти си Господ единствен. Јас во Тебе верувам. И мојата надеж, и мојата вера ја полагам во Тебе. Ти си извор на мојот живот. И јас ти благодарам што ме призова да целосно ти се посветам и мојот живот да ти го доверам. Во овој момент јас со срцето верувам дека Исус е Божјиот Син, кој умре на крстот за мене, за моите гревови, беше погребан и на третиот ден воскресна. Го верувам тоа и со устата го исповедам. Јас верувам дека Исус е Господ и Спасител. Го примам во овој час и со чиста совест и од дното на моето срце велам: Дојди, Господи Исусе Христе, дојди и застани на престолот на мојот живот. Живеј во мене, владеј со мене, царувај во мојот живот и во сите области на моето постоење. Зашто јас се одрекувам од грешниот живот, лагата, сето она што е против Божјата волја. И целосно се покорувам на Тебе. Нема друг Бог. Сите идоли се срушени. Само Ти си достоен за слава и чест. Слава Ти, Господи Исусе Христе. Твоето име е над секое име и ми дава спасение. Со вера пристапувам и благодарам што сега ја примам Божјата милост, зашто јас не заслужив. Но, Исусе, Ти сѐ изврши за мене, ме искупи, целосно ме посили, ме помири со Бог Таткото и по милост Божја станав Божјо дете. Го примам спасението како подарок од Тебе и вечниот живот. И Тебе, Исусе, Господе мој. Господе мој. Халелуја. Алелуја. Халелуја. Халелуја. Слава на Отецот и Синот и Светиот Дух. Амин. Од овде. Застанете тука. Океј. Името? Душанка. Душанка, дали веруваш дека Исус Христос е Божјиот Син? Верувам. Го примаш ли Исус Христос за свој Господ и Спасител? Го примам, го примам. Ќе му служиш ли цел живот? Да. Ја доверуваш ли својата душа и својот живот на Господ Исус Христос? Да, ја доверувам. Те крштевам во името на Таткото и Синот и Светиот Дух. Халелуја! Васка, дали веруваш во Исус Христос дека е Божјиот Син? Верувам. Дали веруваш дека тој умре на крстот, беше погребан и на трет ден воскресна? Дали го примаш за свој Господ и Спасител? Дали ќе му служиш цел живот и му ја доверуваш својата душа во негови раце? Крштевам во името на Таткото и Синот и Светиот Дух. Амин. Халелуја. Амин.